Мајтап. Дали и денеска прилепчани се мајтапџии? Да. И на своја и на туѓа сметка. Во Прилеп мислам дека на мајтапот нема лутина никаква. Тежок е сега животот, па ве натежна и немате време за мајтапење, или? Па изгледа и тоа е така. Веројатно и така е. Некош се, ама ова сега поозбилна работа е, си ја држа работата. Не е умрен, сѐ уште постои. Ајде вака да чуеме нешто посебно што се зборува низ градот. Сега моментално политичарите се поголеми мајтапчии со народот. Политиката е моментално број еден, секаде се дискутира само за политика. На работа, во кафана, на улица. Како се кара, како се расправа, како се навредува. До денеска ова бил, утре одма се преокренува на друго. Може да ве прашам нешто? Зашто? Што е познат Прилеп? Мајмунче во најлонче. Традиционално, лична карта. Прилепчанец. Прилепчан шакаџи невидени. Дали знаете некој виц? Знаеме, како не знам. Чекај да ми текне. Ајде. Оти го истурил млекото овој, а и трпео, како го истурил млекото, знаеш ли? Не. Е, па не знаеш.